Кога минатата година бевме на гостување кај македонците во Србија, во Вршац, Ландиште и Јабука. Таму запознавме луѓе кои ги познаваме однапред, бидејќи македонците секаде се исти. И во Тирана, и во Корча, и во Мала Преспа, и во Голоброд, и во Гора, и во Пиринско, и на Родопите, и во Егејско, тие се исти. Тие знаат да отворат својата душа, да ви изводат се што имате, се што имаат со леп и сол, да ви станат во собствената постела, ако треба тие ќе спијат на земја. Да го поделат тоа што го имат. Ако имаш две кошули, подели ја дали едната на другиот. Да направат еден македонизам над религиски систем на соодност, на поврзување. Вокалната група Тоша Проевски од Качарево. Прекрасни луѓе. Драги пријатели, ви благодарам на овие убави зборови. Сакам да ви кажам неколку збора за бачката група Тоша Проевски. Ние доаѓаме од Качарево, работиме веќе 9 години под покровителство на Националниот совет на Република Србија. Претежно во програмата негуваме македонски народни песни. Благодарам.